Повелете. Благодарам, съм разгледал. Молам, само продължете. Завърна? Не. Но все още е облачно. Да. Ке ме замолам да го вратите артиклът на своето место. А що трябва да представя оба? Обичен донг. А обичен що? Вибратор. Три различни бързини. Бързо, супер бързо и турбо. Битълски театър не мирува дори ни за празниците, така що нашата екипа на покана на екипата, която ще припрема най-новата представа, Грил Парцер во Секси Шоп. Ние сме на една от нивните секако проби. От она, што имавме можност да го видиме, се работи за доста интересен текст, за доста интересна представа, която што вервам дека ќе го привлече вниманието на сите любители на театарската уметност. Ете, ќе започнам нели со актерите кои што играат во оваа представа, Александар Копања и Елена Моше. Копања, ќе започнам од тебе, затоа што знам дека нели предлогот токму за текстот беше твоја идеја. Така, да. Значи, пред 7 години, значи, од истиот автор, од Питер Турини, ја имав мојата монодрама «Најпосле крај». Сосема случајно се запознав со господата Данчо и Виктор Лилов од соседна Бугарија, кои што ги имате правата, авторските права за Питер Турини на Балканот, тука. И тогаш во тоа 2011 тоа беше и веќе беа завршени со збирката на пиеси од Питер Турини и така неколку 5-6 пиеси веќе ги имав на бугарски, нормално преведени и со само предходно, значи пред сето тоа да се случи, со Моше имавме еден разговор приватен и сакавме и дојдовме на мој беше предлогот, јас ја прашав во секој случај дали сака да сработиме нешто заедно. И вика да важи, ке имаме една потрага, една, да најдеме некаков конкретен текст за да сработиме нешто заедно. И се навраќам на приказната, значи кога го прочитав текстот, ми текна одма, веднаш го преведов, значи од бугарски на македонски, и му го дадов на Моше да го прочита, Моше беше воодушевена, значи се согласи да го работиме. И си рековме прва асоциација, например, за самиот текст што ни текна, кој да го режира, како да го режира, одма падна избор на Јован. И така се разви самата приказна, нели, таа си тлееше едно колку 5-6 години, дури се стигна еве конечно да го работиме текстот, но навистина некои идеи треба да созреат, максимално 100% да созреат за нели да почне нивната реализација. И мислам дека во вистинско време и на вистинско место точно сега се случува, особено што јас и Јован веќе сме и дел од ансамблот на Битолски народен театар, нели, сме и вработени. И многу сум среќен, например, еве конкретно што работам со Моше, прво и основно, пошто навистина го има тој грамаден багаж, нели, приватен, особено професионален, голем професионалец, драга колешка, која што навистина абсолютно во ниту еден момент не се штеди и сака тоа искуство да го пренеси. Постојано се зборува дека жените се обштествено оштетени во нивниот професионален живот и дека треба да им отстапат место на мажите. Но тоа не е вистина. Воопшто не е така. Жените насекаде се натрупуваат. Да ве прашам нешто. Еве, например, има ли во Бург театарот маж суфлер? Еве, вас ве прашувам сега. Еден машко-женски свет, нели, едни машки-женски принципи во животот, како еден маш размислува за одредени проблеми животни, нели, како една жена размислува. Има шовинистички моменти, например, меѓутоа, главниот момент во ова една трагикомедија да ја наречеме, сепак осаменоста на луѓето и колку се тие осамени и колку таа осаменост ги отуѓува еден од друг, едноставно колку нема комуникација, колку се повеќе и повеќе таа комуникација се раздалечува или не се применува меѓу луѓето и настануваат нели проблеми. Благодарам, Копања. Ете, ќе поразговараме и за ликот на Моше, верувам дека еден доста интересен лик. Ние имавме можност да видиме барем мал дел, нели, од почетокот на самиот текст. Може колку ти е предизвик овој лик и колку ти е интересен ете самиот текст, Копања, нешто малку повеќе ни објасни околу истиот. Се радувам што го работам овој текст, нормално ми одговара екипата, тука се забавуваме тројцата, работиме и се забавуваме исто време, што е многу битно за еден процес на работа. Од тој процес на работа зависи каква и ќе биде представата. Без разлика што ова е добар текст, ние сме добри актери, имаме добар режисер. Ако имаме нервозен процес, тоа што биде, мислам, од прилика 90% таква и представата. Иначе за мојот лик е, мене ми е многу интересен. Мислам, јас не можам да се најдам како Моше во ликот,
Меѓутоа, затоа е уште поголем предизвик за мене, пошто сепак сум актерка што одиграла многу ликови кои се некои слични на мене, па можеш да си бараш некој. Меѓутоа, оваа жена тука што мене ми е смешна прво кога ќе играм. Меѓутоа, нормално, има тука и сериозни ситуации, зборуваше копања за тоа, за отогеността на светот, за 21-виот век, нели, технологијата, сите луѓе, мислам дека во моментот сега во цел свет се отуѓени. Тука има многу компоненти, нели, од општеството, од натрешните проблеми, фрустрации и така натаму. И мислам дека представата пред секи биде комична, а одработува многу, мислам, такви сериозни проблеми. По суштина, меѓутоа, самата игра на нас двајцата, како што треба да се игра сериозно, само за тоа што треба да се игра сериозно, ќе биде комично. И мислам дека ќе биде за публика една така убава посластица да се седни во театар, да се изгледа на представа и на крајот да се смее и малку и да се замисли, така да би ја препорачала на драго срце која ќе ја направиме да повелат сите да дојдат да ја гледаат. Нов апарат за домакинство? Господјо, секој знае што е тоа вибратор. Не, кажете ми вие сепак за што служи овој апарат? Како да ви кажам сега? Еве да речам, вашиот сопруг не си доаѓа дома, вас одеднаш ве обзема определено чувство и едноставно имате потреба од замена за вашиот сопруг. И во тој момент... Мојот сопруг е секогаш дома. Јован, колку ти е тебе предизвикнали режирањето на овој доста интересен текст? Уживам. Гледаме. Да. Многу сум благодарен на всушност на таа една идеја, иницијатива што ја крена копање, што е, како што сам ја кажа, пред некои 6-7 години. И посебно ми е драго бидејќи ја третираме, на моменти се чувствувам дури како на факултет за драмски уметности кога бев студент, како или како дома, или како, значи, едно поинакво чувство и максимално уживам. Го немам тоа чувство дека јас сум тука се дел од ансамблот, па нешто дека треба морам да направам и така натаму. Така да благодарен сум и на екипата како актери, на Елена Моше и на копање и на раководството на театарот кои за креирање на било каква уметност е битна слободата. Да. Видовме нели мал дел од самиот текст, ете и нашите гледачи има можност да видат секако целосната представа, ќе имаат можност да ја погледнат која ќе биде самата премиера. Сакам да те запрашам, представата ќе биде за над 16, затоа што во секој случај текстот обработува некои теми што може би се за повозрасни генерации. Видете, представата во принцип не е воопшто вулгарна, бидејќи насловот, оригиналот звучи вака. Грил Парцер им порно ладен. Тоа е оригиналот на нели, тоа би требало буквален превод да дојде Грил Парцер во порно светот. Но внатре се што се случува во приказната на авторот Питер Турини што ја напишал уште во 93-та година, не станува збор за никакво порно, туку всушност станува како што кажа актерите, што ми е драго бидејќи веќе ја владеат приказната и јасно му е што сака авторот да каже, дека зборува за осаменоста и натугеноста на луѓето, наистина крајно комична призма и тоа ме однесе во еден многу посериозен аспект без разлика на жанрот современа комедија би нагласил. Гледам распарченост, дека човечката цивилизација, ние како луѓе сме распарчени. Тоа во еден момент на крајот од представата и ќе го видиме. Значи, дури во материален контекст, зборам како идеја материализирана, ќе ги има сите возможни органи на човечко тело на сите страни. Зборам, се разбира тоа ќе биде символично, бидејќи има еден забавен дел во представата, кој верувам дека е атрактивен за гледање, за посматрање, за истражување, односно сите тие вибратори, секс играчки, донга, пневматични вагини, различни производи кои се користат на различен начин. Тоа отвора една комплетна, дури во еден момент е на сексуална фантазија. Не зборам може би јас лично во приказната, туку зборувам во процесот на истражување на сите тие секс помагала, да ги наречам. Така да се разбира дека во еден момент во представата, мислам дека на почеток кога ќе влегува публика, да ќе му биде малце така во грлцето, па ќе ги види сите тие работи нели изложени, бидејќи ние не живееме во град и во општество каде што секој ден легуваме во секси шоп. Така да верувам дека ова, го зборувам позитивниот аспект во однос на представата, не негативниот, пошто во текстот се негативните конотации во однос на приказната на продавачот и купувачот, односно мажот и жената, но во исто време мислам дека кај публиката во еден момент ќе се
ќе го снима таа бариера на незгодност, бидејќи толку се откачени и одат до крајно сликовите, што во еден момент мислам дека ќе заборавиме дека сме во секшоп. Во еден момент ќе сватиме што се случува со нас, луѓето, во кој правец оди човечката цивилизација и како ние ќе се развиваме, што тоа се ни големи масовни прашања кои речиси ме интересираат скоро во секоја представа кога работам, без разлика на конкретните проблеми. Така да публиката ќе ужива. Така, и нашата екипа се забавуваше доста на самата проба. Текстот е доста интересен, драги наши гледачи, така што ние и понатаму се дружиме со екипата на најновата представа во Битолски театар и како што веќе напоменав, сега ќе оставаме на самата проба. Ви благодарам. Молам.